Шестата форумска сесија од програмата Форуми во заедницата што ја организира Општина Виница се одржа денеска во Основното училиште Гоце Делчев. На истата пред присутните зборуваше амбасадорката на Швајцарија Сибил Зутер Техада, како и градоначалникот на Општина Виница Емил Дончев. Претходно амбасадорката го посети музеот во Виница, каде се интересираше за теракотните икони, како и за другите музејски експонати од минатото на градот. Престојот во Виница Техада го искористи и за средба со градоначалникот Емил Дончев, при што беше запознаена со основните податоци за стопанските и туристичките потенцијали на градот. Општина Виница веќе неколку години користи добри практики за транспарентност при одлучувањето, а токму повод на овој настан и завршувањето на Форумот на заедници, каде што заедно со нејзината екселенција госпоѓата Сибил Зутер ќе присуствуваме на завршниот настан на Форумската заедница, каде што избравме еден проект, тоа е реконструкција на детската градинка Гоце Делчев. For me now, this community forum is a very important topic. Овие форуми на заедницата за мене се многу важни, бидејќи всушност ја превзема праксата која што со години се применува кај нас во Швајцарија. Секогаш ми е мило кога присуствувам на овие форуми, бидејќи тие секогаш се ориентирани кон потребите на луѓето што живеат тука. Она што за мене е најважно е луѓето кои што присуствуваат на овие форуми да почувствуваат дека одлуките што ги носат се навистина нивни. И за мене исто така ова е добар начин да се покаже една транспарентност и демократија во една општина. Слушнав дека денеска ќе гласате за проект поврзан со градинката и навистина ми е мило што ќе присуствувам и што ќе можам да го сведочам. Инаку на денешната шеста по ред сесија беше соопштена информацијата за реализација на препораките и приоритетите кои произлегуваат од форумот, а се од знаење на граѓаните. Значајно е да се истакне дека во рамките на проектот Форуми во заедницата досега се реализирани вкупно пет сесии на кои главниот збор го имаат граѓаните на Општина Виница. Програмата на Швајцарската агенција за развој и соработка има за цел да го поддржи процесот на децентрализација, да им овозможи на граѓаните активно учество во развојот на локалната заедница, а воедно претставува модел на нивно вклучување во донесувањето одлуки на локално ниво кои се од интерес на заедницата.